поверила, ал застан 60-та цигла простра се пред нас. Ми сме върнали разна чега ваде и вече преде до младост или до дърва шече. Браво! Протестирате и се и омайето смакання, цвели пасаж без ване, що прозиране, без полонякання, добре, неврици. Другарни Цвеле, што е од Гостивар. Здраво, Цвеле! Дай, маца да снимуваме, дай, дай на мене. Здраво. Чекай. Е, другарни Цветко е од Гостивар и намерно го испушчи автобусо. Сега сме во Струга, ова е другарни Марко. Од левата страна ваше е бензинската бумба. Што се вика Мак Петрол. Не, че ова име на журка кај некој диджеј. Неко сам детто, ама викат дека много било талентирано. Во секој случај, како Струга нема друга. Трнало као лудо. А се викало како? Гја? Джорджио Вандајковски. Baš nas briga, pozdamo se na daljiga. Marko, ne ostave to u natre, oni stave. Bravo, bevo čovjek. Ajde. E, tako se odsekujem. Zdravo, zdravo, momci makedonci. Zdravo, odgaj se od London. Ja, Mar, od South London. South London? Da. Zdravo, kako ste, momci? Не, од Елскорт. Каде беше? Јас сум од Елскорт и си од Батерси. Ова куклето, како се вика? Елена. Здраво, Еленче. Сами се ова шема сега. Ова е. Сними овој пейсаж. Здраво, живо, момци. Дали ќе одите вечерва на тој селјакот од, како се кога, Холандија? Чој ме ти чодиш? Чекаме да ни дадат гратис, ама нешто не заебаме. Срцео, ти не си дојдете со нас, вие, ние ќе ви дајме гратис. Ќе ни дајте гратис. Ќе ви дајме гратис. Види, да да видам зараш. Ајде, катвок. Леле. Кико? Лале. Кико? Чекай, ја катвок. Ама без јакна да си многу секси. Леле. Јас мислам дека ова нема смисла веќе. Леле, види ги. Леле. И сам ја ќе... Thank you.
Thank you.